Здраво, гледате Еврозум. Денешното издание на Еврозум е посветено на вашите права како потрошувачи. Во ово издание на Еврозум на оваа тема ќе гледате. Знаеме ли што јадеме? Дали не манипулираат? Колку се безбедни продуктите на полиците во маркетите? На прво место во нив не може да прочитате од што е составот. Само увозник, улица таа и таа, производот името него, ништо друго не стои. Информациите за храна се клучни за европските, но што е со правата на македонските потрошувачи? На што се бара со нашите закони, тука сме можеби најтенки. Не секогаш. Значи се согласувам со вас, значи не секогаш нашите контроли покажуваат дека не секогаш адекватно имаме значување. Не штитат закони со европски знаменца, но сме сведени на имплементација на македонски начин. Како е таму, а како е ваму? Еврозум за безбедноста на храната и правата на македонските и европски потрошувачи. Гледајте не. Не знам дали и колку знаете за вашите права како потрошувачи, но во Македонија постојат институции кои вие ги платите, а кои се задолжени да ве штитат од евентуалните манипулации на трговците со вас. Овие институции во Македонија со помошта на Европската Унија ги развиваат нивните капацитети, но се уште не се доволно ефикасни за да ги задоволат високите современи стандарди за заштита на потрошувачите. На оваа тема работеше Сашка Цветковска. Подготовката за оваа емисија ја доживеав и малку лично. Имено, производите кои досега ја купував како и сметав дека била корисни за мојата диета, за добар дел од нив, сум била во заблуда. Еден таков производ неодамна е бил повлечен од нашиот пазар. Се продавал како продукт за слабење, односно диетски чај, но со него тешко кој успеал да симне некој килограм. Некои производи само залажуваат, некои не се безбедни за нашето здравје. Од Организацијата на потрошувачи вела дека по нивните реакции, голем број производи се повлекувале од рафтовите. Имавме многу производи кои што беа и повлечени, знаете, од пазарот, заради тоа што особено некои саплементи, односно кои што се додатоци во храната, каде што на вистина имаше штетни ефекти, меѓутоа тоа треба да се докаже лабораториски, не можете да го повлечете одма производот. Ние јавувавме за тие производи се повлечени од пазарот, со кои луѓето, например, држаа диети и не консумираа одреден вид на храна, меѓутоа ги користеа тие производи. Исто така за чајот, знаете дека, или зелена кафа која се повлекуваше заради одредени состојци и слично. Секој кој се посомневал во исправноста на некој прехрабен продукт, одскоро може тоа да го пријави во Одделението за потрошувачи во Агенцијата за храна. Дури да помислите дека водата која ја купувате нема магнезиум, како што кажува рекламата, вие можете да пријавите и тие да испитаат. Оваа година, значи, примени се околу 138 представки од граѓани, односно жалби, поплаки, во кои што се обработени и еден дел укажуваат точно на ваков параметар, се жалат на квалитетот, на несоодветен квалитет на освежителните безалкохолни пијалоци. Имено, она што е во означувањето прикажано како состав, не соодветствува согласно со прописите кои што укажуваат точно која состојка, колку треба да биде содржана во производот. Агенцијата реагира, но информација до измамените потрошувачи не стига. Па рече си е сигурно дека може би и никогаш нема да дознаете дали јогуртот кој го пиете на вистина е со мала масленост или не. Кои производи биле повлечени од полиците во македонските супермаркети? Кои биле малку небезбедни, кои малку повеќе? Кои пак имале само проблем со декларациите? И Еврозум успеа да го добие списокот од Агенцијата за храна, но се разбира со замапени имиња на производителите. Ако во Европската Унија производителите и за ситници буквално се распнуваат во јавноста, кај нас овие работи поминуваат малку постихино. Но што, ако производот е комплетно небезбеден за јадење? Ова е ознаката за глутен, состојка која предизвикува на вистина сериозни алергиски реакции. Етикетата на овој продукт, набавен во еден од скопските супермаркети, дефинитивно нема да ви соопшти дали има или нема глутен, или пак некои други алергенси. Сушност, освен земјата на потекло и воздухот, друго ништо и не пишува. Па искрено, пред од професионален аспект, оно што го знам и оно што се бара со нашите закони, тука сме можеби најтенки, бидејќи се уште можете да најдете голем дел на прехрамбени производи во нашите маркети на кои немате декларација на македонски јазик, туку мора се мачите со грчки, турски, шпански или не знам каков. Или па оној дел кој има декларации се некои минимални декларации кои дури и помлади луѓе мора да ги читаат со микроскоп. А тоа е основно право на
потрошувачите бидат информирани за она што го купат, што го купуваат, пред се да не бидат измамени за храната која купуваат. А многу е посериозна работата ако збориме за одредени групи на луѓе кои се алергични на одредени видови категории или состојки во храната, како што е глутенот, например, лактозата, бидејќи кај нас се уште не е воведена пракса нити законска основа да мора да бидат обележени, видно обележени производите кои содржат дали глутен, дали лактоза, дали некои други алергени кои може да бидат прилично сериозна опасност по здравјето на потрошувачите. Не секогаш. Значи, се согласен со вас, значи не секогаш нашите контроли покажуваат дека не секогаш адекватно има означување, и тоа треба да, значи, вака да расчистиме една работа. Согласно новата филозофија во делот на безбедноста на храната, као политика за безбедноста на самиот производ и на храната, што се пушта во промет, е одговорен самиот бизнес оператор. Институцијата на системот е само регулатор, во смисла на да ги каже пропишите и минималните стандарди што треба да ги исполнува како такви, неговото е да се придржува до тоа, а на институцијата е да го контролира дали тоа се прави како што треба. Но ако не се прави, би требало да следуваат санкции. Апсолутно, значи институцијата презема санкции. Улогата да го етикетира, да го декларираат е на операторите со храна, но од друга страна улогата на надлежните органи е да го контролираат дали операторите тоа го вршат. И експертите се согласуваат со надлежните дека законите во земјава се поприлично европски, дека во односот на безбедноста на храната, дури имплементацијата не оди лошо, но едукацијата и информациите до граѓаните се најслабата алка. Како им даваме повеќе информации на потрошувачите, така нивните, нели, нивниот интерес да дознаат повеќе се зголемува, тие учат од самите, нели, грешки, ги учат грешките на пазарот и тие што ги прават, оти ние како потрошувачи често пати неинформирано пристапуваме, нели, во сите области, така се учаме и ние да пристапуваме поинформирано пред да донесеме одлука дали ќе го купиме тој или друг производ. Меѓутоа и измамните огласувања на пазарот ќе се намалат на тој начин со поголема, значи, засилена контрола и со поттикнување на една фер конкуренција на нашиот пазар, со која што и ние како потрошувачи ќе бидеме заштитени, меѓутоа и бизнис операторите од нелојалната конкуренција ќе се заштити. Но не само потрошувачите, информации им требаат и на производителите, оти и тие може да бидат жртви на измама, а по крај и финија. Од речиси 30 лаборатории во земјава кои испитуваат безбедност на храна, само две ги задоволуваат европските, но и македонските стандарди и закони. И покрај тоа, секој испитува се. Лаборатории им е дозволено, за жал, да работат на рамномерно ниво со овие две, и ако имаат акредитирано една, две или три методи за вода, например, а рамноправно со овие две лаборатории ги испитуваат храната, даваат резултати, што е најжално, и надлежните инспекцијски органи покрај сето тоа носат во таквите лаборатории мостри за анализа и ги признаваат нивните резултати. Па ако решите да го извезете, постои ризик да, поради тоа што таа лабораторија не е акредитирана и не е компетентна да издава такви резултати, постои ризик да во тој производ влезе во некоја европска земја, таму се анализира и се добијат на вистина валидни резултати, после ризикот да тој производ ви биде вратен назад. За сега, се уште може да ви се случи да пиете пијало кој ги нема витамините впишани на амбалажата, или да едете чоколада која пак има алергенси, а тие воопшто и да не се наведени. Во најлесен случај ќе бидете измамени, а во најлош, тоа ќе има последици по вашето здравје. Како што стојат работите на терен, контролите на надлежните ги чекаат многу рафтови на проверка. Една од важните алки во заштита на правата на потрошувачите се граѓанските организации. Така е барем праксата во земите членки на Европската унија. Делегацијата на Европската комисија во Македонија ќе вложи наредната година во Македонија 2 милиони евра за да се развијат капацитетите на граѓанските организации кои засега делуваат доста срамежливо со оглед на помошта која добива од македонската влада во износ од само 5000 евра на годишно ниво. Еве што се ќе прави Европската комисија за да го помогне развојот на системот за заштита на правата на потрошувачите. What the European Union is doing at central level, we'll try to do in the country.
under the instrument for pre-accession, in the funds included in this instrument, we have, together in agreement with the government, we have foreseen a small portion, relatively small portion of these funds to be dedicated to consumer protection. For the moment, the program is not running. It will be running probably as of next year. And what we will do with this program is, first of all, to do a gap analysis in the legislative and regulatory framework in the country to see if the legislation is aligned with the acquis. If there is a need to alignment, then the expertise provided by the project will help to draft new legislation or amend current legislation. The second component of this project will support the capacity, institutional capacity of the governmental institutions, therefore the Ministry of Economics and the Department for Consumer Protection within the Ministry. It will also help the consumer organization to strengthen their capacity, their skills, and their ability to work with consumers, because they are an important actor as an intermediation between consumers and the state. And this project will also help raise awareness among citizens, so creating campaigns in favor of consumers' rights and so on. Сега за една многу важна разлика меѓу Македонија и општествата во Европската Унија. Во Европската Унија уште во средината на минатата деценија започна да се води една многу мощна жива дебата околу тоа кој е квалитетот и каква е заштитата на правата на потрошувачите. Оваа дебата резултираше со многу аргументи кои се денеска дел од системот во земите членки на Европската Унија кој се грижи за заштитата на правата на потрошувачите. Производ кој ќе ви помогне да симнете 5 килограми за само 5 дена. Или овошен сок кој ќе ви го надомести дневното количество витамини. Овие реклами повеќе не смеат да ги содржат прехранбените продукти во Европската Унија. Потрошувачите, освен што не смеете да ги лажете и доверете во заблуда, мора да им ги обезбедите сите информации за состојките и хранливите вредности на етикетата. Откако информациите се решија, тема стана нивната големина. L'étiquetage nutritionnel, non, ça me dit rien du tout, je regarde pas trop. Ça, je ne sais pas, non. Les lipides, c'est ça que vous avez... Ben, c'est écrit fort petit. Alors bon, il faut déjà avoir ses bonnes lunettes. Ça devrait être marqué sur le devant du produit et pas à l'arrière en petit caractère. D'aller voir la petite étiquette derrière, voir qu'est-ce qu'il y a dedans, etc. J'ai pas le temps, en fait. Нито во овој белгиски супермаркет не е најлесно да се пазари ако сакате да ги откриете сите состојки на храната која ја купувате. Се разбира, состојките се наведени од прва до последна, но некои од етикетите се мали. Како и да е, здравствените проблеми кои може да ги предизвикаат продуктите кои не се обележани видливо, потикнаа голема дебата во Европската Унија. По отсега, етикетирањето ќе мора да биде големо и видливо, но зошто е важно? Est évident que l'alimentation a un rôle prépondérant sur la santé en général. On parle de l'hypertension, on parle du diabète, on parle de l'obésité, de l'hypercholestérolémie, qui sont tous des facteurs de risque de maladies cardiovasculaires. Une alimentation équilibrée va diminuer de 10 à 15% votre cholestérol circulant au niveau sanguin. Votre pression artérielle va diminuer de 1 point, de 10 mm de mercure, simplement en mangeant plus équilibré et en veillant, par exemple, à la quantité de sodium dans votre alimentation. Donc vraiment, il y a un lien direct entre la maladie ou le facteur de risque et cette alimentation au quotidien. Па така, европските потрошувачи го кренаа својот глас и побараа повеќе информации за своите пари. Consumers are looking for more information about nutrition and the food that they eat. Our lifestyles are becoming more hectic. The way that we eat and what we eat are changing. And we're looking for more convenience in our foods. And there are a wide range of processed foods, but consumers want to know what's in those foods, what about the nutrition that I'm eating. So providing that information on the nutrition labels is one source of that information, but they often find it difficult to read, and they find it, some of the nutrition terms, difficult to understand.
Свесни за овие барања од европските потрошувачи ширум светот и Европската комисија и незините производители решија полека да ги менуваат правилата. Француската компанија Данон е пионер во ова поле. Dans ce domaine-là, on est en fait sur une démarche d'autodiscipline où on a décidé de mettre à disposition des consommateurs des informations qui ne sont pas obligatoires d'un point de vue réglementaire. Donc le principe, c'est de mettre en place sur l'avant de l'emballage des informations sur la base de la portion. Et on explique également en quoi le produit va contribuer aux besoins de la journée d'un adulte, par exemple. Donc nous, en tant que groupe Danone, en fait, on a choisi de mettre sur l'avant de l'emballage une icône qui indique la quantité d'énergie qui est apportée par une portion de produit. Et puis également en d'autres packs, on a décidé d'avoir une information plus détaillée avec bien sûr la quantité d'énergie, mais également d'autres informations comme les protéines, les carbohydrates, les sucres, les lipides, les acides gras saturés, les fibres et le sel. Donc ça, on le place sous forme de tableau en face arrière des emballages. Alors cette mesure est déployée dans tous les pays où ces acteurs sont présents. Je crois que c'est 21 pays aujourd'hui, ce sera 27 à terme très rapidement. Сепак, иако наскоро ова ќе биде задолжително, за сега ситуацијата е различна од држава до држава. Праксата покажала дека најдобро информирани потрошувачи се британците. Повеќе од 75% од продуктите содржат комплетни податоци за состојките. The customer demand is there for more information, particularly with regards to nutrition. There's quite a lot of media coverage in the UK about healthy eating and the growing rates of obesity and people becoming overweight. And I think we have a role as a retailer helping customers understand what is a healthy diet. But what we did start to get a lot of comments from customers was, why do we have to turn over the packaging? Why isn't there some nutrition label in front of pack? And there's been a large drive in the UK by the Food Standards Agency to introduce front of pack labelling because it's what was seen as effective for customers. Сепак, различните стандарди во различните земји на Унијата покажаа дека не сите потрошувачи ширум Европа се еднакви и не секоја земја се труди да обезбеди ист број на информации како на пример британците. Затоа Унијата реши да донесе посебен закон за етикетите на производите кој ќе важи за сите. Nutrition labeling rules today in Europe are very old, purely voluntary and too rigid. They've been around for over a decade. They only register what you do if you make a nutrition claim, so it's very voluntary, and there is a passport lottery. Depending on which country you're in, you either get a lot of nutrition facts or none at all. So the main points of the new regulations, firstly, we have understood that consumers need data on the front of pack. That's what you look at when you buy the product, and we want to make it obligatory for food processors to put front of pack nutrition information for their customers. А новата регулатива е проследена со огромна кампања која на граѓаните на Европската Унија мора да им обезбеди информација околу тоа кои се нивните права. Европската Унија воведе систем кој ги штити потрошувачите од трговците внатре во Европската Унија. Но исто така, потрошувачите во Европската Унија се заштитени и од трговците кои се обидуваат да пласираат од надвор своји производи на исклучително конкурентниот европски пазар. Но за да стигне производот од трета земја членка, односно од земја која не е членка на Европската Унија, на пазарот во Европа, треба да помине низ еден многу важен филтер. Филтерот се вика РАСАВ. Што е РАСАВ? Од наредниот пилок. На ова француско пристаниште годишно пристигаат 2 милиона различни прехранбени продукти. Сите тие мора да бидат проверени и одобрени пред да заминат на рафтовите на европскиот пазар. Се проверува и без да се има сомнеш дека нешто е неисправно, а се проверува уште подетално ако постојат сомневања. Immediately they know that there is around a product which can be dangerous for human health. And this enables them either to prevent this product from entering the food chain or by withdrawing this product from the shelves of the supermarkets if it has already found its way there. Не само што не запира, туку истиот момент преку РАСАВ мрежата таа станува достапна глобално. РАСАВ Алерт мрежата работи 24 часа во 27 земји членки на Унијата, плюс Лихтенштајн, Исланд и Норвешка, а центарот е во Европската комисија во Брисел. Секоја држава има национален контакт центар за пренесување на информациите, што е можно побрзо. И од тоа кој информацијата за штетноста на некој продукт ќе се потврди, веднаш се пали алармот на РАСАВ. The third countries would like also to use it as a model to set up their own rapid alert system in their own territories. So we are helping them to do that. Eventually what we are aiming at
is to join together all these rapid alert systems in the various countries in one global system, so that eventually we shall secure the safety of foodstuff globally. Бенефитите од овој систем сега се користат и во земјава. Контакт точка или надлежни да следат што се случува на европскиот пазар е Агенцијата за храна и ветеринарство. Тоа нам е алатка и ни помага во делот на концентрирање на нашите контроли, во смисла на тоа на што повеќе да обрнуваме внимание при контролите од кои земји за каков вид на производ за зголемување на земјена мостра, значи алатка која што ни помага во проценката на ризикот, кој што би можело да се појави преку увозот во Република Македонија. Ако ги отворите датабазите на овој систем, на нивната веб страница ќе најдете на пример информации дека отровно вино или отровен зеленчук е детектиран во RASFF Alert системот. Извезен е од Македонија во Унијата, но таму откриле дека е небезбеден и освен што го уништуваат, на мрежата информираат од која земја и производител била храната, за да можат и другите членки да видат дали тој производ завршил кај нив и да и реагираат. Во пракса, значи, Агенцијата за храна и ветеринарство има одделение за комуникација на ризик, каде што има дизајниран еден усред двајца вработени, кои што секојдневно ја следат, го следат Rapid Alert системот и имаме, значи, следење на тековната работа на во Rapid Alert системот, ги следиме сите нотификации што се случуваат, невезано дали се однесуваат за Македонија или не, и која информација црпиме, истата се преведува на македонски јазик и сите нотификации на неделна база, како неделни извештаи, се доставуваат на сите гранични инспектори поединечно и истото се става на веб страницата на Агенцијата за храна и ветеринарство, која што е достопна за секој кој што е заинтересиран како таков да го види. Па така, со RASFF се е јавно. Информациите излегуваат секоја недела, достапни се на интернет, па дури и да има зла намера, сепак државата не би се осудила да не реагира. Ако се знае дека секој граѓанин може да влезе на страницата на RASFF во Брисел и самиот да види дали може би некој небезбеден производ од неговата земја некаде бил уништен, а тука толериран. Колку сте запознаени и колку знаете за вашите права како потрошувачи? Погледнете нешто како информација од нашата редовна рубрика Vox Pop. Мислите ли дека производите прехранбени кои ги купувате се безбедни? Па, делимично. Зошто делимично? Па има и такви што не се безбедни. Не. Зошто така мислите? Па затоа што нема никаква контрола. Се возуваат без никаква контрола. И друго, од инспекциите органи во самите продавници или тамо кај се продаваат, истите не се контролираат. Ни малко не се безбедни, само мора да се јаде. Не верувам, не верувам. Зошто? Па, многу пестициди се употребуваат и така. Не. Зошто така мислите? Затоа има пестициди многу. Пестициди? Пестициди, обовезно. Еве сеја јајцела што са? Не пушти е така, дека самонела, има самонела. Они самонела не знае што ја разбират, чума е тоа. Умират кокошки и јајца да продават. Па не би рекла, не, не. Зошто? Па се одмрзнато, замрзнато, не е свежо. А за децава, ние секогаш внимаваме да биде по-свежа храна. Етикетите кои што кажува декларацијата на производот кој се увезува, многу пати не кажува тоа што треба да кажа. На прво место во нив не може да прочитате од што е составот. Само увозник, улица таа и таа, производот, името него, ништо друго не стои на веќину артикли кои се продаваат. Толку со ситно е тоа напишано, ако не можеш на очари, никогаш не можеш да читаш. Али тоа не верувам. Видите, баш тоа, етикетите некоја си дупли. Ако малце загледате, прошло рокот, тоа не е лепа друга етикета. Етикетите се лажни. А некои се ситни, без наочари никако. Па ќе замолам некој продавница да земи да ми прочита. Да, посебно за нас старите што треба наочари или не лупа за да ги видиме состојците. Што правите во такви ситуации? Во такви ситуации продавачката ја викам да ми види дата, ја обавезно ја гледам датата и содржината, дали што содржи. Дали мислите дека етикетата на храната, нели има етикета, дека ги содржи сите информации кои се за содржината на производот? Да, верувам. Нашата земја е сега напредна многу, економски е доволно јака и мислам дека ќе оди напред па сега.
Толку во издание на Еврозум, ви благодарам за вниманието. Наредното издание на Еврозум е посветено на политичкиот диалог кој Европската комисија го започна со македонската влада. Ќе го видите интервјуто со новиот амбасадор на Европската унија во Македонија, а Иво Раф. Гледате Еврозум. Përshëndetje.